Guardata, hai per fatto con le tue. La mano con la con le amata di Euro фарам 2, Пелистер. Моментално за мене во Македонија е најталентираната млада екипа без конкуренција. Покрај сите тие епитети пред тоа репентивци и во сениорски и во Еврофарм 2 и во младински конкуренција така натаму. Значи од таму ја започнувам. Е сега се префрламе во мојата категорија каде што како што рече дека јас сум заложен за сите млади селекции, што значи од 7-8 години, да речеме, до вратите на Еврофарм 2. Ако ви кажам, а во ствари знати по возрастите од 1973 сум јас во овој клуб. Без ни најмалку милиметар куртуазност спрема Еврофарм, нашиот спонзор и спрема Зоран Стелев, дека никогаш во историјата на клубот немало овакви услови. Тоа го тврдам одговорно и како што е за овај првата, ајде да речеме така условно Еврофарм 1, па 2 и младинските категории. Следна, ќе ви кажам со бројки се, ќе кажам, за гледачите. Примаме моментално, во овој момент имаме преку 200 и нешто деца. Сместени се во 6 групи, јас ги викам, не екипи, затоа што тие не се групи, ако знаеме, на пример, дека најмалата група 70 години има преку 40-50 дечина, тоа не може да се речи да се зборува за екипа. Значи, имаме преку 200, е сега за сите нив, да се обезбедат. Во најмала рака, маички, топки, реквизити, препони, маркери и така натаму, се што е потребно. Втора работа, потешката, сали. Треба термини за сали. Да ви кажам за информација и на гледачите, за тие што се заинтересирани, на крајот ќе завршиме со апел, ќе ви кажам, дека тренираме во спортската сала, имаме термин Боро Чурлевски, во спортската сала Павел Шатев, во гимназијата Јосип Роз Тито, потоа во Климент Охридски и во Колеканински. Значи, сето ова треба да се обезбеди и да се плати, најнормално. Значи, има многу работа, меѓутоа, ако кога ги видат, е сега видат гледачите од масовноста, она што мене најпоќе ме радува, и, ама сепак уште не сум задоволен, сакам уште повеќе да има масовност, сите тие маки ќе се заборават, кога еден ден, барем, едно 4-5 од овие сите дечина да изгледат играчи, јас ќе бидам презадоволен, али за тоа треба. Мако трпна работа, вложување, 3-4 години минимум од сега. Минатата година нема да ја рачунам, бидејќи е пропадната година со COVID, знаете се како и сите, така и ние тренија еден месец, после два месеци не тренира, така да од оваа година тренуваме, можам да ви кажам, стручно, она што во рамките на моите и тренерите што работат со екипите нашите можности, дека апсолутно стручно се работи на секоја, ако знае, ќе ви кажам и тоа. Во секоја екипа, во секоја група, како што ги нареков, имаме поставено, по еве поставеността сега за да ги запознам гледачите, дека има по еден бивши играч, ракометар, и по еден завршен овај човек со див факултет. Факултет за физичка култура. А се ако кажам меѓу нив имиња како како Александар Зарков, како Кире Поповски, Игор Николовски, Михајло Петровски, Фарук Мемич, така натаму, мислам дека доволно кажам кои се имиња. Сето тоа јас пробвам да го укомпонирам, да го вкомпонирам некако во еден систем кој што јас го сакам и сакам, кој што сум го видел дека е квалитетен и дека ќе даде резултат. За сега мислам дека одиме по многу добра на добар пат сме да произведеме и повеќе од тоа што мислевме. Со оглед на тоа што не очекував јас дека ќе имаме вакви можности од страна на нашиот спонзор, и мислам дека за многу побрзо време ќе се видат резултати на работата на моите, на тренерите на овие младински категории. Рековте и за поголема масовност, но и од таа масовност да произлезе квалитет. Да. Гледате колку сум скромен, јас кажувам од 230 деца. Јас да извадиме 5, ќе бидам најсреќен на светот. Тоа е затоа што ние се произведуваме квалитет за Еврофарм Пелистер, а не произведуваме квалитет за некоја втора лига наша македонски, така натаму, значи за европски. Разговараме за европски квалитет.
А од ова година, минатата година ништо не направиме, немаше лига и така натаму. Мислам дека ова година дека ќе се игра. Барем за сега така стојат работите од ракометна федерација на Македонија, сме информирани дека ќе има лиги во сите, а Еврофарм Пелистер во сите пријави. Значи и пионери, младинци каде и кадети. Е сега кој кажам дека на пример ние имаме две групи, два столба. Значи две пионерски екипи, две младински екипи, две кадетски екипи, значи тоа се шест екипи за кои што се треба за секоја посебно патување, обезбедување лекарски прегледи така натаму и така натаму. Значи до толку сме расширени, мислам расширени. Сакаме масовност, меѓутоа сакаме да учествуваме во она, да се пробаме силата во рамките на нашата држава. А како што тргна сега работата, сакам пред да завршам со ова, сакам еден апел до сите. Вратите на Еврофарм Пелистер се отворени за сите деца. Без разлика на нивната возраст, наше е после како тие ќе ги селектираме и во која група ќе бидат тие. Меѓутоа би ги повикал сите деца заинтересирани, љубители, тие што сакаат ракометот, да повелат во овие сали, ви кажам пред малку, исто. Имаме две канцелари. Едната е во касарната, другата е во стара болница, канцелари, и таму исто така да се информираат и за термини, може да и кај мене и кај било кој тренерите. Добре дојдени се, зашто кога има масовност може да се надаваме и на квалитет. Преку тој квалитет, преку тие таа масовност кога ќе дојдеме до ова надпреварување пред малку што говорев, благодарение ако го оствариме со ракометна федерација, мислам дека ќе биде огромна работа.